Само транспарентен начин на трошење на парите може да овозможи заеднички да ги креираме тие фискални политики. Од друга страна, зборувате за задолжувања, зборувате за раст. Самата цена на парите со кои се задолжи Република Македонија, една од дефинитивно најважните тези е дека во минатите 11 години Република Македонија, предходната власт, ја направи зависна од задолжување.